Дефекти во водоводната мрежа се причината заради која граѓаните во изминатава недела се соочуваа со прекини во водоснабдувањето во подолг временски период. Одработната единица водовод и канализација Тетово вела дека дефектот се случил во ист реон. Локацијата е во Благојатовска, односно во близина на раскрсницата со Ивор Иварлова, односно кружниот тек е стариот стадион. Значи во таа близина, тука ни се случува, тука е почести дефекти ни се случува, заради тоа што и сообраќајот на големите тешките товарни возила се случува во тој дел. И заради вибрациите што ги произведуваат тие тешките товарни возила, се има и тоа своите реперкусии, затоа што земјата сите знаеме дека си работи таа самата. И ни се случуваат, а тука го имаме од системот салонитна една цевка која што знае да прави проблеми и ако почне еднаш да го направи проблемот, таа почнува да се шири етапно. Додека не ја санираме затоа што нема таа еластичност како што го имаат пластичните цевки, односно ПВЦ што ги викаме ми. Бевме обврзани да во текот на неделата на едно 3-4 пати да интервенираме во истиот реон и да допираме за ист дел на иста група на граѓани да ги оставиме во временски интервал малку подолг без вода. Од друга страна, има голема издашност од изворите, велат од водовод и канализација, но додаваат дека и во следната недела ќе се врши санација на дефект на улица Радован Цонич. Значи, нашите извори горе произведуваат и имаме веќе негде како околу регистрираме 500 литри во секунда. Можноста за прихват на системот е негде како до тие 500 литри во секунда. Све што е изнад 500 литри во секунда, ние го преливаме и немаме простор за да го внесеме во системот. Количините на вода сега кои што ни надоаѓаат, ни стварат проблеми затоа што веќе имаме и стар водоснабдителен систем и ќе ни се појавуваат. Би сакали граѓаните да бидат запознаени дека и во наредниот период, речеме во следната недела, веќе имам најава за еден поголем дефект кој што ни се случува таму во Радован Цонич, односно путот на бутиците што го викаме ние, во горниот дел, таму веќе имаме една поголем дефект, на поголема цевка, Фи-400 ми е викаме, така да веројатно ќе се потрудиме следна недела и тоа да ја санираме. Работната единица работи со капацитет од 70%, согласно препораките од надлежните. Оттаму додаваат дека доколку се случи дефект во водоводната мрежа и за време на престојниот викенд, дежурните екипи веднаш ќе излезат на терен да извршат санација.